Благодарам. Како реплика на колегата Фадил Зендели, прво сакав да му честитам на достоинственото однесување и покрај тоа што му го прават довчерашните пријатели од парламентарното мнозинство. Но како и да е, една забелешка е многу голема и голем преседан. Ова разрешување од страна на пленумот врз основа на член 114 избор, именување и разрешување на носители на јавни и други функции. Ние до вчера не знаевме дека колегата Фадил Зендели бил функционер, јавен функционер, именуван само затоа што бил член на Комисија за избор и именување. Ова е голем апсурд, затоа што во државата се знае кои се јавни функционери. Тоа е председател на собрание, тоа е председател на држава, премиер, министер, директор на регулаторна комисија, кој да е друг, може да се смета за избран или именуван јавен функционер од собранието или од владата, но пратеник кој што членува во одредена комисија не е избран или именуван јавен функционер и не може да биде разрешен од членувањето во било која комисија по таа основа. Така што сметам дека ова не само што е неделовнички, туку се коси и со одредбите за кои што надлежност има управниот суд. И собранието еднаш веќе изгуби еден ваков спор пред управниот суд и пред Висшиот управен суд, само затоа што донесе незаконита одлука, повторно без одлука од Комисијата за избор и именувања, за разрешување со предлог на влада на членови на второстепена комисија. И можно е во иднина собранието и да плаќа одреден надомест за тоа. Втората работа што сакав да ја споменам, по однос на разрешувањето спротивно на деловникот на колегата Зендели, е она што беше споменато волјата на народот. Волјата на народот ја изразиле гласачите на избори и не може сега Талат Џафери, Јован Митревски, Диме Велковски или Жаклина Лазаревска да ја заменат волјата на народот која што пратеникот ја добил на избори. Затоа според мене разрешувањето на пратеникот Фадил Зендели е за предпоставено во наводници негативно мислење негово кон предлозите на владачкото мнозинство. Тоа што владата го предложи во Законот за клевета и навреда да се забрани негативно мислење, сега се одразува на Фадил Зендели, му забрануваат евентуално негативно мислење во за некој владин кандидат за висока позиција на избран и именуван функционер. Благодарам многу.